A Prilepčana za od Order istetski promoviraše 10 novi pesni, to je za dva onih snimi i videozapisi. Kaži, kaži, kirko slatko, što si plakala? Što si plakala, li kirko, što si sakala? Pitaš mori majko, jaske ti kaža. Ako znaš mori majko, i ti ke plače. Прилепчанецот Order Istetski, кој долги години живее и работи во Германија, постојано ја негува и твори македонската песна. Неодамна во соработка со им продукција промовираше 10 нови песни, од кои за две се снимија и видеозаписи. За истекнување е тоа што дел од повеќето песни му се дуетски заедно со својата колешка Јорданка Смилевска. Волја ми беше така беа, така во пиока во шутладе, како се вели забрлени, реков, време е некош да излезе на површина. Так. Да си бил и со доста плачени и тоа ни анѓел некаде вам там, ама не се баш така како што треба. Цирани сакам да биде, да им продукција нешто да биде. Мислам, квалитетни песни има. Од сите 10 песни, половината се дуетски со Јорданка, каде според тематиката на песните станува збор за љубовни и печалбарски песни. Нивната соработка на музички план, како што истакнува Јорданка, испаднала сосема случајно. Па случајно, Ордан. Тој ме така. Песна имал, ме понуди да пееме први на Гоце Фест, 2014 или 15-та, не знам така. Испеевме една песна Стојани Ангел. После 2016 пеевме уште една песна Мајкина Аманет. И сега што снимивме некои песни, во студио, четири песни. Тие се препеани песни, мислам, не се ново создадени. Ордан и Јорданка често се појавуваат и на фестивалските настапи во нашата земја, каде промовираат нови дуетски песни. Јорданка бележи своја кариера од над 50 години, а исто толку и Ордан, каде пред неколку години одбележа свој јубилеј со концерт во Германија. Да би разбила, мила кирко,